Дури 85 интервенции на опожарени објекти за лани бележи евиденцијата на Штипската противпожарна единица. Поради зголемениот број на интервенции, оттаму најавуваат поагресивна кампања за едукација и во бизнис заедницата за превенирање на опасностите од пожар. Досега од соработката со компаниите и општинските институции се задоволни. Едукацијата на терен ќе се реализира преку тактичко-показни вежби со цел да се обучат вработените да ракуваат со противпожарната опрема и хидрантите. Изведовме показни вежби низ фабриките, добар дел на фабриките во општина Штип и во училиштата. Изведена е показна вежба во АД Баргала, во средното училиште Коле Нехтенин, во фабриката Джонсон Контрол имавме една голема обука и во едукативна настава во основното училиште Гоце Делчев. Значи, се надевам оти оваа година ќе продолжиме со едукативната настава и во фабриките и во школите. Првите обуки ќе се реализираат во март. Ова се должело, како што велат од противпожарната единица, на зголемениот интерес за едукација и обука од страна на бизнис заедницата, а во согласност со Законот за безбедност и здравје при работа во самите компании. Ваквата едукација е важна, сметаат надлежните, бидејќи во случај на пожар, вработените први ќе реагираат, со што, освен самите себе, ќе ги заштитат и материјалните добра и имотот до пристигнувањето на противпожарната единица.